Македонското културно наследство од секогаш било неисцрпен извор за нови авторски креативни инспирации и докажувања. Проектот Витро на доктор Филип Петковски е инспириран токму од митовите, од легендите, од танците и ритуалните игри во македонската фолклорна традиција. Овој пат пренесени и доближани до публиката низ современи фигури и движења. Еве зашто станува збор. Но во Витро, инспирација ми е секогаш во принцип македонскиот фолклор. Овој пат старословенски легенди, ритуали, па тука вметнува моменти на русалките, односно старословенски самовили, нели, кои се врзуваат со некакви магиски обреди, претежно во зимата, односно мечкарите, игри под маски кои се јавуваат нели во другите словенски култури, во принцип обреди кои се занимаваат со истерување на зли сили, меѓутоа се случуваат секогаш во зимскиот период. При извржувајќи ги тие обредни поврки, пробуваат да го провоцираат сонцето да грее, односно да ја разделени природата и нели од кои зависат нивните животи, така да во Витро се бавам со таа тематика, мислам инспириран сум нели пак од тие моменти и ги истражувам теми како трансформација, иницијација и како таа се случува во човечкото тело, но постои нели и во природата. Сакам да го истражам и моментот кореографија, односно цртање со човечкото тело. И конкретно, наместо да се фокусирам на кореографија, пробувам да се фокусирам на графија. Односно на тој момент од концептот, затоа што сакам буквално да цртам со човечкото тело и да докажам како тие движења постојат нели, и во природата и кај нас луѓето. Се работи за ритуални танци. Нема тука некои многу комплексни движења, бидејќи секое движење е врзано со некакво посебно значење, односно се врзува дали треба да расте пченката побрзо и погоре, па и тука нели ке може да видиме некои скокови, дали треба да е гласно во случајот на мечкарите и гротескно да изгледа, па така да и тие некои зли сили да се исплашат и да нели да исчезнат од природата. Меѓутоа она што ги врзува еве на пример конкретно на Балканот се баш тие ритуални танци, ритуални моменти бидејќи се прехристијански и преславенски постоеле на овие простори што од многу одамна. Меѓутоа тие конкретно еве игри под маски се бават и секада. Односно имате и на Афричкиот континент, имате и во Јужна Америка, така да некако универзален тип на танце. Кај нас не се доволно прикажани, мислам постојат во неколку кореографии што ги изведува националниот ансамбл Парнец или неколку други културно-уметнички друштва, меѓутоа таа тематика не се обработува доволно, а постои на мистика околу неа, постои за мене неисцрплива инспирација и мотивација за создавање нови дела, па така да решив да тргнемо до на најпримитивното, нај едноставното движење и тоа да го разложам и да го расклопам и да го врзам со еве пак некакви други движења во овој контекст современ танц. Конкретно со кореографијата со прима балерината Мими Попа Алексова,
Мотивација ми беше една најобична семка како рати ми земјата и како се разлистува и како веќе станува нели некаков цвет и се расцветува. Така да кореографијата што ја прави за неа пробувам да ги имитирам тие движења, односно да се направи една паралела помеѓу двете. Културното наследство, тој македонскиот фолклор во принцип, останува тема што мислам дека ќе работам долго време, со која се сеќавам да работам најкомотно и која ми е најпозната, бидејќи со тоа се бавам од мали години. И пак ќе кажам, тоа е единственото нешто што е автентично и оригинално на овие простори, а се друго би била некаква копија. Меѓутоа, моментот конкретно во овие проекти, во овие филмови, во овие изложби е дека тоа мора да се деконструира и мора да се прикаже во некакви нови моменти за да се доближи на оваа публика денес во 2021 година. Така да јас не сум од таа клапа на луѓе кои инсистираат дека нешто мора така да биде и мора да изгледа така како што изгледало пред 100 години, бидејќи тогаш луѓето живееле во други услови комплетно. Така да, еве, нека ни биде на мене и на луѓе кои сакаат да се бават со тоа некаква инспирација да создаваме нови моменти и да правиме оригинални продукти, бидејќи нели се засновани врз нешто што историски веќе постои со стотици години на овие простори. Така да, ако успеало да ја задржи таа некаква форма низ годините, треба да ја негуваме и да ја чуваме, меѓутоа пак ќе кажам треба да се адаптираме на неа и да ја градираме и да стане нешто уште по-оригинално и уште по-ново.